Добар ден. Задоволство ми е денеска да ве поздравам и поканам да бидете дел од Фактор Здравје. Со деталите и представувањето на гостинката и темата за денеска почнуваме веднаш по оваа прва најава. Покрај главболката, би рекол вертиго или вртоглавицата е најчестиот невролошки симптом или еден од најчестите симптоми општо кај популацијата кога се однесува до медицината и здравјето во целина. Според податоците на глобалната мрежа, близу 40% од светската популација барем еднаш во животот имале вертиго или народски кажано вртоглавица. Станува збор за симптоми состојба при која што лицето кое што има вртоглавица или вертиго секако има чувство дека околината и сите предмети околу него неконтролирано се вртат. Ги споменувам овие детали, бидејќи денеска во Фактор Здравје, токму ќе се осврнеме на овој симптом. Уште еднаш подсетувам, вертиго или вртоглавица, тема кон која што и вие сте добро дојдени активно да учествувате и во контекст на темата и во однос на вашите лични искуства. Еве го представувањето и негостинката со која што исто така и вие може да комуницирате во продолжение. Темата вертиго денес во Фактор Здравје ќе ви ја презентираме преку своето научно и клиничко искуство на доктор Ана Донева, специјалист невролог од Оделот за неврологија во Јавната здравствена установа, Градска обшта болница 8 септември од Скопје. Доктор Донева, добар ден, добро дојдовте. Како сте вие, тимот со кој што работите и колегите во вашата болница? Добар ден, благодарам на поканата. Ги пренесувам моите поздрави и поздравите на моите колеги. Задоволство е секогаш да се биде гостин во вашата емисија, заради убавата атмосфера во вашето студио и секако заради слободата на темите да ги изберат вашите гости, барем мене секогаш си ми давал слобода да ја изберам темата за која што ќе зборуваме, а секогаш во мал договор пред тоа се трудиме да е нешто атрактивно, нешто што едукативно ќе биде за вашите гледачи, а нашите пациенти, и ќе помогнеме да делумно некои дилеми за одредени состојби се решат после вакви едукативни емисии. Сигурно. Токму денес... и денеска, да, вертиго, зборуваме за прв пат во Фактор Здравје. Предлагам да ги видиме блокот реклами, пауза по која што секако ќе ја прошириме темата и секако уште еднаш ве поздравувам и ве поканувам активно да учествувате со ваши прашања во продолжение. Подсетувам дека денешната емисија е една од трите последни за оваа 10-та сезона на Фактор Здравје. Веќе од понеделник имате можност да следите дел од емисиите кои што беа актуелни во оваа измината година, а најавувам дека од 6 септември одново ќе се дружиме со новата сезона на Фактор Здравје. Она што денеска во живо ви го нудиме е темата вертиго или вртоглавица, тема која што подсетувам ќе разговараме со доктор Ана Донева, специјалист невролог. Она што на почеток доктор Донева би сакал да го презентирате, иако е јасно што е вртоглавица или вертиго, колку е честа во вашата пракса и што од невролошки аспект како причина може да наведете за нејзина појава? Вртоглавицата е илузија на движење. Вертигото е илузија на движење. Тоа е чувство на тонење, чувство на вртење на предметите околу човекот, чувство на вртење на самиот човек и дека предметите од околу стојат. Она што секако сакам да истакнам е дека вртоглавицата е симптом. Не би ја ставила во рамките на невролошки болести, нити во рамките на оториноларинголошки болести. Секако сакам да скренам внимание дека тоа е симптом и може да е придружна на многу различни заболувања, на многу различни состојби, транзиторни или трајни. Вртоглавицата всушност е едно пореметување на рамнотежата на лабиринтот, дисфункција на вестибуларниот нерв, или пак последица на засегање на централните структури во централниот нервен систем. Значи, вртоглавицата е еден многу широк поим и за неа може да се направат многу емисии, затоа што е симптом на многу болести, но денес ќе зборуваме за вртоглавицата општо како симптом, каде се таа може да се јави и како треба пациентите да постапат. Во основа не е некаква состојба која што бара некаква ургентност, итно доаѓање во болница, воопшто не е животно загрозувачка. Не е, да. Но може да е доколку се јави како симптом од одредени состојби.
Вртоглавицата може да е симптом на, како што реков, многу различни состојби. Прво би сакала да кажам дека може да е од централно потекло, засегање на централниот систем, или периферно потекло, кога имаме една дисфункција на самото уво, да симплифицирам, во увото да симплифицирам за гледачите, може да е резултат на различни, наједноставни пореметувања во крвниот притисок, пореметување на нивото на шекер, може да се јави и при висок притисок, и при низок притисок, може да се јави при состојби проследени со ниско ниво на шекерот во крвта, може да е симптом кај различни циркулаторни пореметувања, кардиолошки, при ортостатска хипотензија, при миокарден инфаркт, при разни дисекции, односно кинење на зидот на крвните садови. Може да е и придружен симптом на нестабилна ангина, може да се јави при разни пореметувања на електролитите, во лето, многу често, во состојби на дехидратација, слабо конзумирање на течности, може да се јави вртоглавица како последица на пад на притисокот или како последица на електролитен дисбаланс. Исто така, вртоглавицата може да е и симптом на некои посериозни состојби, значи може да се јави кај различни акутни невролошки страдања, кај крварења од типот на субарахноидална, интрацеребрална, интравентрикуларна или церебеларна хеморагија, при други невролошки состојби кои што можат да се од дегенеративна природа, од инфективна природа. Но, ајде да дадеме предност на гледачите. Благодарам на разбирањето, доктор Донева. Ало, дали ме слушате? Добар ден. Добар ден, Иле, среќен ден на тебе и на докторката. Да, ве очекував да се јавите денеска, бидејќи многу често ова прашање ни го поставувате. Ова беше точно за мене. Да. Што имате да прашате? Да ја прашам докторката. Јас имам многу вртоглавици, знаете и вие сами, пошто имам тинитус, вертиго, имам спанделоза дископатија, немам довод циркулација и многу имам вртоглавици, не можам да функционирам ништо. Добре. Не осеќам главата да ме боли многу, али толку не можам да се движам, од дури што имам страв да не паднам. Да. И само да напоменам да господјата, најблиската фамилија и се починати. Да. Добро. Али вртоглавицата пијам бетахистин, се пијам, ништо не ми помага. Дали ова доволно за коментар? Благодарам уште еднаш за интересот и уште едно јавување имаме во продолжение. Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање? Поздрав до вас и до гостинката. Благодарам, поздрав и до вас. Па и јас сакам да кажам дека на еве 20-тина дена и повеќе може би две недели така. Прв пат добив пред прошлиот петок, така при легнување имам од оние корејските кревети на сазери и кој ќе легнам така во рамна положба сонеч. Како да сонам, како да се губам. Мислам, ја нижам со очите, а осеќам како да ми се врти 300 на саат. И толку 10 секунди ќе престане. Инаку вака при движење нема. Му се јавиш на матичниот, ми рече да пијам бета-серк. Ама се уште тоа трае. Дали ова доволно? Интензитет, меѓу тоа трае. Трае. Благодарам и за вашиот интерес и вашето прашање. Сакате поред, доктор Донева, или? Во нашите предавања, кога зборуваме за вертиго, вообичаено вметнуваме примери на пациенти од реалната пракса. Им се заблагодарувам на обете слушателки, затоа што тие се вистински оние пациенти кои што ние ги добиваме во ординациите и ги прикажуваме и едуцираме понатаму. Првата пациентка кажа дека подолго време има тинитус, ставајќи ја и запозната и со медицинска терминологија, да. Или зуење, значи, во уши. Зуење во ушите. Да. Дека има вртоглавица, но и дека има чувство на страв, дека знае за спондилоза, дека знае за пореметена циркулација, што значи дека веројатно веќе од страна на нејзиниот матичен лекар е проследена, нели кажа дека и прима терапија, дека е проследена веројатно на повеќе специјалисти. И она што е карактеристично за нејзиното вертиго е дека според симптоматологијата упатува на вертиго од периферно потекло. И јас секако би додала, заради тоа чувство на страв, заради тоа чувство на нестабилност, покрај терапијата која што е веќе ординирана, да биде секако и консултиран и психијатар,
Затоа што може би ќе се зачудат нашите гледачи, но ако сите се навратиме на одредени периоди од животот, ќе сватиме, ќе помислиме дека вртоглавицата многу често, како едно чувство на несигурност, може да се јави и во разни состојби на психички дисеквилибриум. Затоа вертиготот не е нешто што се третира само од еден специјалист и секогаш пациентот треба да се гледа во целост. Секогаш лекувањето треба да почне од страна на матичниот лекар кој најдобро го знае својот пациент, кој ги знае неговите претходни болести и знае според симптоматологијата каде треба да го упати. Втората пациентка исто така има податок за вертигинозни потешкоти и за неа би важеле отприлика истите препораки, и а во однос на лекувањето, значи ќе зборуваме понатаму, терапијата може да е широка и зависи од симптоматологијата која што ја презентира. Таа кажа дека има чувство на тонење, прилегнување и дека тоа е краткотрајна вртоглавица. Десетина секунди, чинам дека речета. Тоа е вртоглавица која што е најчесто врзана со промената на главата. Кажа дека има масажен кревет, кој су исто така може да помогне, но може и да потенцира одредени состојби, затоа секогаш треба да се оди внимателно со таквите процедури. И секако, она што би кажала за таа пациентка, е дека симптоматологијата укажува на бенигно пароксизмално позиционо вертиго, тоа е она која што се јавува кратко и најчесто е врзано со позиција на главата. Да, и кратко едно прашање пред следните две јавувања, дали секој е вертиго или секоја вртоглавица бара изследување? Чинам дека рековте не, но кога треба да се појават на лекар? Реков дека вертигото не е животно загрозувачка состојба. Или ургентна. Секогаш треба најпрвин да се спроведат хигиено-диететски мерки во смисол на рехидратација, доколку има основна болест, доколку пациентот боледува од диабет, секако она што најпрво треба да направи е и во домашни услови да го измери нивото на шекер, да прима доволно течности, да прима доволно електролити. Хигиено-диететските мерки подразбираат добра хигиена на сон најпрво, добро психичко здравје, рекреација, добра перница, добра позиција и доволно часови на сон. Да, благодарам. Имаме повторно уште две јавувања. Добар ден до првото. Ало. Добар ден, господјо. Добар ден. Да, одлично и вас се слушаме. Поставете вашата прашањето. Вашата редовна гледачка. Да, и вие се јавувате редовно. Благодарам. Ве поздравувам и ви се заблагодарувам што ни носите такви добри стручни доктори, што прашањата, место да одеме на доктор, ние се снаоѓаме преко вашата телефонски емисија. Телефонски, да. Е, да, што имате сега да прашате? Сакам да ја прашам докторката, бидејќи е невролог. Не е зборот за вертиго, добро, него за терапија. За мојот сопруг, кој што преди година дена имаше мал мозочен удар, а сега во март ја прележа короната во лесна форма. Тогаш ексирана е ова синетрата од терапија, а ставене на веќе три сеанси прима овие клексан ампули, сабајле и дечер. Добро. Значи, и нема дидемерите нагло растат. Не биле и на трансфузија, и само не сме биле на невролог. Сакам мислење дали е корисно да се уклучи и синетрата со овие клексаните или да остане само на клексаните. Дали ова доволно за коментар? Да. Благодарам. Може ли да го слушнеме следното јавување само кратко? Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Добар ден, господине. Зборувајте слободно, ве слушаме. Исто вртоглавица, али да ја подсетам, докторката ми е незини пациенти сме. Добро. Иначе, Паркинова болест, од та Паркинова болест, два пати паѓа жена ми, она е познала Вера Темелковска, кај незе доваѓа. Добро. Па би сакал да воспоставиме контакт, зашто не знам дали работи, или како да дојдеме до неден термин. За преглед, да. Благодарам за вашето техничко прашање. Сакате поред повторно или? Која јас би одела и поред. Еве втората добро пациентка. Да. Знам за која пациентка се да работи. Долгогодишна пациентка со Паркинсонова болест. Mm-hmm.
ковидот имаше една комплетна реорганизација на здравствениот систем, за кој што не би зборувала, затоа што е... Бевте и ковид болница, секако, домен. Да. Бевме и ковид болница, работевме и ковид неврологија, и постковид неврологија, и многу други состојби инфективни во голем број заради затворањето на... заради пренаменувањето на инфективната клиника, доминантно во ковид центар. Значи, работевме огромен број на ковид, на невроинфекции. Јас можам да кажам дека бројот на невроинфекции што ги видов во изминатата година и пол е еднаков на бројот на невроинфекции што сум ги видела во мојата досегашна 25 годишна пракса. Значи, оваа состојба имаше едни поместувања на здравствениот систем, но ние секако се трудиме да останеме отворени за нашите пациенти. Амбулантите и понатаму работат и сигурна сум дека со преку мој термин може да закаже. Направиме скоро видување. И во однос на првата господја што се јави и првото прашање што го постави? Да, во однос на првата господја која што кажуваше за незиниот сопруг, да. Сопругот најпрво после прележаниот мал мозочен удар бил на антиагрегантна терапија, кажа дека бил на терапија со синетра, а потоа после ковидот заради одредени состојби врзани со ковидот и лабораториско следење после тоа, е променета антиагрегантната терапија во антикоагулантната терапија. Сигурна сум дека докторите кои што го следат согласно неговата состојба, не само лабораторијата, затоа што не се третира лабораторијата, туку се третира пациентот, го избрале најдобриот лек потребен за неговата моментална состојба. Ако антиагрегансот бил она што било препорачено после мозочниот удар, сега секако е земен во обзир и моментот на ковид, и моментот на третман на секвелите од мозочниот удар и сигурна сум дека се во добри раце кај било кој од колегите кои што го водат пациентот и терапијата треба да се одреди при прегледот на пациентот и неговите параметри. Да, благодарам и пред паузата за реклами уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Кое е вашето прашање? Поздрав до докторката. Благодарам. Имам едно прашање. Се работи за мажот ми. Во ноќ му се случуваат вртоглавица. И после тоа, брза помош викнавме, со терапија му се смири тоа. После тоа доби зујање на ушите. Еве два месеца немат никакво подобрување. Тинедил пиеше, селеногин пие, немат никакви подобрување. Али па, не знаеме што се имат одено по доктори, и не знаеме што се случат. Али па, кој ќе пуши цигари, мажот ми викат, не ми зујат ушите. Што се случува, така да ми одговорите? Да. И да ме упатите каде да појдите. Да, благодарам. И кај вас да дојдите, добро. Да. Благодарам, секој е добро, пријатно, ви посакувам. И ова ме поттикна само да потсетам дека зујењето во ушите многу често е како пропратен симптом на вртоглавицата, односно удат заедно. Зујењето на ушите е многу често пропратен симптом на вртоглавицата, односно на вертигото од периферно потекло. Добро кажа гледачката дека се јавуваат ноке, проследени со зујење на ушите. Пушењето е најголем ризик фактор кај цереброваскуларните болести. Тоа што пациентот има лесно подобрување при пушење се објаснува со неколку фактори. Едното е дека има различна аерација на средното уво при моментот на вовлекување на димот, секако пушењето не е терапија. Да, значи тоа да биде јасно. Иако има подобрување, пушењето не е терапија. Тоа е само момент на подобра аерација кога вовлекувате силно воздух или заради вентилирање, ако да, можеме поедноставно да го кажеме. Да, и заради симптоматологијата која што ја кажа, би ги упатила преку матичниот лекар до РЛ специјалист. Ова не е симптоматологија на централно вертиго. Да, благодарам. Значи, баш нека ја раскажат вака приказната и сигурна сум дека од секој РЛ специјалист ќе добијат соодветен третман. Да, благодарам доктор Донева за овој прв дел од разговорот. Следува паузата за реклами, по која што ве поканувам докре да останете со Фактор здравје и денешната тема вертиго.
609-1925, односно 609-1942, двете телефонски линии кои што ви возможуваат контакт со нас овде во Фактор Здравје. Подсетувам дека со доктор Ана Донева, специјалист невролог, денеска во Фактор Здравје продолжуваме на тема вертиго или поедноставно кажано вртоглавица. Доктор Донева, дали по интензитетот на вртоглавицата, временскиот период кога се јавува, може да детектирате или како стручно пред се лице искусен невролог да ве насочи токму тоа за каков тип на вертиго станува збор? Секако, симптоматологијата на вертиго е една од најважните компоненти при насочување на вистинскиот пат до донесување на точна диагноза. Секогаш се зема во обзир општата состојба на пациентот, предходните болести и она што рековте, дали вертигото е само вертиго или е пропратен симптом на еден комплекс од други симптоми. Најчесто кога вертигото е придружено со чувство на тонење, интензивно вертиго, нистагмус или тоа да се оние брзи движења конјугирани заеднички на очите, кога е проследено созување во ушите, тогаш упатува на вертиго од периферно потекло. Може да е со различно траење, кратко, неколку секунди, но повторувачко, или пак да варира во својот интензитет, послабо, појако и секако сето тоа упатува на периферно вертиго. Исто така, вертигото кое што е проследено со губиток на слухот, упатува на периферна етиологија на вертигото, а тука може да се работи за различни пореметувања, да се работи за бенигно пароксизмално позиционно вертиго, да се работи за Менуерова болест, вестибуларен невронит или пак други покомплексни состојби кои што се во под специјалноста на оториноларинголозите. Вертигото кое што е од централно потекло најчесто е со градуирачки интензитет од типот на крешендо, почнува како послабо, а потоа се појачува. Проследено е со мачнина, главоболка, повраќање, доколку е симптом на некое акутно невролошко страдање, било тоа да е од васкуларна природа или, например, од инфективна природа, тогаш може да е проследено со губиток на силата во екстремитетите, асиметрија на лицето, значи буквално тогаш зборуваме за симптоматологија на мозочен удар. Знаеш, ние за тоа многу често сме зборувале колку е тоа актуелна состојба. И да се препознае, нели, според тој пациент треба брзо да дојде во болница. Значи, кога зборуваме за вертиго како придружен симптом, тоа е пациентот што треба брзо да дојде во болница. Значи, имате вртоглавица, може да има пореметување на свест, слабост на екстремитетите, асиметрија на лицето, неможност за стоење. Но не е мозочен удар ако вие имате краткотрајна вртоглавица која што трае неколку секунди. И е транзиторна или поминува. Тоа е она што сакам да ги едуцираме гледачите во оваа емисија. И да разликуваат. Да. Сакам да кажам дека вертигото може да е и резултат на различни токсични состојби. Може да се јави како резултат на примена на одредена храна, како резултат на примена на одредени лекови кои што имаат своја ототоксичност, иако таквите се повеќе опијати сигурно во секој случај, иако таквите се повеќе се избегнуваат во клиничката пракса. Благодарам, имаме повторно јавување на линија. Добар ден. Добар ден. Кое е вашето прашање, господја? Поздрав до сите. Сакам да ве прашам, моето дете е диагностицирано со вертиго на година и 8 месеца. Добро. Вчера беше последниот пристап, затоа денес решивме да се јавиме. Сакам да прашам колку најдолго може да трае виењето на свет. Започна од 5 часот, продолжи половина час, заспа детето, после почна да повраќа 2-3 пати. И во текот на ноќта пред целото време не можеше да се подигне, имаше состојба во која е свесна и се, мислам, таа она е пред целото време свесна, но се познава по очите дека и се вие свет постојано. Добро. Денес стана и се уште не може да се подигне, да се ја држи сама главичката. Нема виење на свет, тоа е јасно, но сакам да ја прашам колку најдолго може да трае виењето на свет. Дали ова доволно? Зоењето на свест, рече гледачката? Губењето на свест, така рековте, господине. Или зоење. И да, се вие, вертигото, самото вертиго, колку време може да трае? Дали е до секунди, затоа што при неа пристапите некогаш се кратки, а
некогаш се многу долги. Дали е година и 8? Година и 8 месеци, рековте. Не, сега е веќе 2 години, веќе неколку месеца сме со тоа, да. Аха, добро. Так. Значи диагностицирано било на година и 8 месеци и доктор Донева уште едно јавување. Благодарам Господи за вашиот интерес. Добар ден. Ало, дали ме слушате? Добар ден уште еднаш. Јавете се повторно, ве поканувам, имате време. Дали вакви искуства сте имале познато вие? Децата не се мали големи луѓе. Тие се своји индивидуи со различни патологии на одредена возраст. Драго ми е што веќе е влезен малиот пациент во здравствениот систем и е изследуван. И тоа е секако патологија која што треба да биде проследена од специјалисти за соодветна возраст, матични лекари, педијатри, педијатри на повисоки нивоа, кои што пак ќе го упатат до одредени специјалности согласно симптоматологијата. Не би сакала навистина да коментирам за дете од 18 месечна возраст, 24, сега, кое сега има 24 години, месеци, да, затоа што тука може да се работи за наједноставно вертиго, но може да е симптом на една цела плејада на заболувања во детската возраст. Не би сакала да ја исплашам мајката. Сигурна сум дека веќе има контакт со педиатрите, само би сакала да ја насочам дека тоа е вистинското место за лекување и дека таму треба да продолжат со интензивни комуникации. Да. И не може нели со ова база на податоци или информации да се даде само проценка до кога би траело ова вертиго? Јас реков, детето не е мал пациент. Да, да. Тоа само значи, го потврдувам. Посебен возраст, со посебни состојби, да, со посебна физиологија. Да, со да, посебна благодарам физиологија. За овој коментар и уште едно јавување. Добар ден. Зборувајте, добар ден уште еднаш. И до добар ден. Да, господине, ве слушаме. Кој е вашето прашање? Моето прашање, ја не знам дали има разлика меѓу несветица и вертиго. Ја имам несветици. Добро, губење на свест, практично, да. Благодарам за вашиот интерес и уште едно јавување. Добар ден. Добар ден. Вие сте наред, господине. Кој е вашето прашање? Мојато прашање пред 34 години. Добро. Падна у несвест тамо, у шума, ама меѓутоа имам вртоглавица. После тоа вртоглавица. Ама, меѓутоа, испита се, не може да ми најде. Имам спондилоза и кичмата нешто не ми е вред. И да ми одговори, ако може нешто. Да, благодарам. Она што ги обединува беше паѓањето во несвест или губењето на свеста. Губењето на свест е различен ентитет од вртоглавицата и за него може да зборуваме уште неколку серии емисии. Да. Од што е предизвикано, како се манифестира и како се третира. Во секој случај би сакала да направам дистинкција дека губитокот на свест е различна состојба од вртоглавицата. А за вториот пациент кој што кажа дека имал травма во шума, вртоглавицата некогаш може да се јави и како последица на травма. Или повреда или, некоја. Или пак при, самото, при самата појава на вртоглавица да се случи пат кој што ќе доведе до некоја травма. Драго ми е што пациентот е изследуван и секогаш треба да се гледаат сите аспекти, знае за вратна спондилоза, треба да се направи проверка на основните лабораториски анализи и да се проследи понатаму со испитувањата за соодветните состојби. Пред моето следно прашање подсетувам дека доктор Ана Донева, специјалист невролог од одделот за неврологија во јавната здравствена установа, градска општа болница 8 септември од Скопје, е денешна ваша и моја гостинка во Фактор здравје. Како се диагностицира вртоглавицата? Дали една добра анамнеза и следување во однос на комуникацијата со пациентот е доволна за да препорачате терапија или некои промени во хигиенско-диететскиот режим во животот на тој пациент? Добрата анамнеза и добрата хетероанамнеза е половина пат до секоја диагноза. Секако после добра анамнеза и хетероанамнеза, која што вклучува и животни навики, и минати болести, и лекови кои што ги прима пациентот, секако се осврт на тоа дали пуши или злоупотребува некакви субстанции. После тоа следува преглед на пациентот, секогаш првично направен од матичниот лекар, лекарот за ОРЛ, невролошка специјалност или психијатарот, како што најчесто се упатуваат овие пациенти. Оно што ние, например, во рамките на ургентните центри, кога добиваме ваков пациент, покрај оно што досега го спомнав, е еден краток хинц протокол кој што упатува на тоа, значи head impulse test, nystagmus, skew deviation. Тоа е еден краток преглед, не би сакала со тоа да ги сега обременувам гледачите,
каде што ние правиме брза дистинкција согласно анамнестичките податоци и она што го наоѓаме на прегледот, дали се работи за вртиго од централно или од периферно потекло. Најбитно е во тие центри да ги пикираме, да ги одбереме пациентите кои што имаат централно вертиго, кое што е проследено со многу други симптоми, зборува предходно слабост, асиметрија, неможност за самостојно движење, но неможноста за самостојно движење може да биде често и пропратен симптом на периферното вертиго, особено на вестибуларниот невронит. Затоа велам дека тука секако неврологот во прегледов го вклучува и невролошкиот преглед, но истиот не секогаш е необходен при преглед на пациент со вертиго. Само онај пациент кој што има и останате симптоми кои што веќе ги спомнав, всушност треба да биде проследен од невролог. Да, и за терапијата и модалитетите ќе зборуваме на крајот од фактор здравје. Предходно уштедно јавување ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден, ако сум јас. Да, поставете го прашањето, господјо, вие сте на ред. Вака прашањето ќе ми биде за мојот маж се работи. Добро. Значи, пошто разбрав од докторката дека и повеќе врсти на вртоглавица има, не е класичен вртоглавица, но се жали секој ден, главата ми тежи. Главата ми тежи и како тонам, како така нешто. Добро. И мора да пие некој цепијано, гин, па плюс елексилиум и така малку се покренува. Е, сега ние направивме некои снимки, значи сакаше да сними глава, кошто има нели проблеми со главата. Добро. Но не можеше да заземе позиција за компјутерска томографија, затоа што кога легнал, вика јас умрев и повторно оживев. Значи не можеше да го снимат, не може да ја снимне главата на потребното ниво. Добро. Е, сега правивме РТГ на вратот. Добро, дали ова доволно како податоци? Благодарам, господјо. Пациентот, интересно е што цело претпладне се јавуваат претежно сопруги, загрижени за своите сопрузи. Дали во вашата пракса е така? Доаѓаат сопругите, а пациент е сопругот? Па, се трудевме сега во периодот на или во периодот мора сами да влезат. Да, што помалце да има придружба. Секогаш е присутна придружбата, кога е навистина необходно потребно. Да. Кажа дека има главоболка, дека има тежина во главата, дека има чувство на тонење. Сето тоа се различни симптоми и можат да зафаќаат различни системи. Не секогаш кај овој тип на пациент е необходно да се направи компјутеризирана томографија. Веројатно постоело сомнение за нешто друго неврзано со вертигото кога истата била препорачана, но доколку веќе се видени промени на вратната кичма, кои што корелираат со типот на вертигото, може би и не е необходно истата да се направи. Тоа умрев и оживев може да е едно чувство на страв, врзано со компјутеризираната томографија, затоа што... Или клаустрофобија, да, таков простор. Да, клаустрофобија, затворениот простор, навистина е состојба која што дава една нестабилност, вознемиреност, секогаш кога имате некаква предходна психичка состојба која што ве носи до тоа и може би е добро и психијатар да биде или психолог консултира. Да, и последно не помалку важно е кога терапевски вие како невролог може и треба да делувате кога има одреден тип на вртоглавица која што се јавува, дали од централно или периферно потекло. Терапијата ќе зависи од тоа кој тип на вртоглавица е, кои се пропратните болести. Секако на еден пациент кој во текот на испитување на вртоглавица се надеваме веќе дојде од матичниот лекар со готова лабора. Ако детектираме високи вредности на нивото на шекер, високи вредности на липидите, кои што се, можам да кажам, многу чести во нашата секојдневна пракса и се веројатно резултат на лошите животни навики, лошите прехранбени навики и ова динамично време во кое што живееме, секако треба најпрво да се третираат тие состојби, да се даде симптоматска терапија согласно типот на вертигото, веќе зборува за сите оние хигиено-диететски мерки, вистинска перница, вистинска позиција на спиење, да се избегнуваат нагли, да се избегнуваат нагли движења на главата, да се конзумира доволна количина на течности, знаете, не треба ни да се претерува. Едно примање на 8-10 литри на течност на ден доведува до дисбаланс електролитен во организмот кој што може да биде и фатален. Значи секогаш конзумирањето на течности треба да е умерено,
согласно препораките и во услови на жешко време, кога се потат луѓето, кога губат електролити, тоа треба да бидат раствори кои што во себе содржат електролити за да се задржи тој дисбаланс. Значи, во однос на терапијата, самото вертиго, може да бидат препарати на калциум антагонисти, може да биде дихидроерготамин, може да бидат бензодиазепини, може да бидат антихоленергици, цела група на болести, но секако остануваат здравите навики и препознавањето на групите пропратни симптоми на вертигото кои што ќе гупадат вистинскиот пациент во ургентниот центар, а оне што со вертиго кај матичниот лекар. Да, ви благодарам доктор Донева за овие сите информации, за вашето искуство кое што го пренесовте клиничко и научно и секако еве губење на свест јавно нека ни биде и следна тема, следно соочување од есен. Ви благодарам на поканата. Знаеш дека јас овој период давав преднос на колегите кои што работат со COVID за што повеќе да се едуцираат, гледачите и да дојдат на вистинското место. Сега само би сакала да повикам на што помасовна вакцинација и почитување на мерките за спречување на ширење на COVID. И да се вратиме на онај нормален живот. Да, ви благодарам. Убаво лето и секој добро. Поздрав до утре и секако останете со нашата програма.